Три интересни факти за Малдиви. Број еден, не носат чивли. Еден совет од мене. Ако доаѓате на Малдиви, не пакувајте патики, затоа што јас за џабе земав неколку пара. Чивли? Во никој случај. Сите боси се шетаат. На Малдивите чивлите се буквално бескорисни. Сѐ е песок, а сите знаеме каков кошмар би било тоа за чистење. Па дури е забрането и да влегувате со чевли во продавници. Број два. Забрането е носење на купаки. Малдивите се 100% муслиманска држава. Сите се бањаат облечени, но на туристички плажи и во резорти дозволено е да се бањате со купаки. Најважно е секогаш да проверувате дали на плажата има знак за no bikini, за да не го прекршите законот. Број три, алкохолот е забранет. Да, да, добро слушнавте. На локалните острови алкохолот е целосно забранет поради религиозни причини. Но, ако сте на резорт или на брод за забава, каде што не се движат локалците, тогаш алкохолот магично се појавува. Малдивите се навистина преубави, но имаат и правила кои што ги прават уникатни. А тебе, кој од овие факти ти беше најинтересен? Пиши ми во коментар.